Годинешната манифестација најуспешни во областа на земјоделството за 2021 година е во соработка со земјоделската платформа Агротим во делот на медиумска и организацијска поддршка. Токму затоа ја повикувам да ни се обрати и да ве поздрави директорката на Агротим, госпоѓа Ленче Николовска. Почитуван министер, почитувани земјоделци, почитувани представници на компании, на институции, почитувани гости. Најнапред дозволете ми да им честитам на сите земјоделци, агробизнисмени и представници на институции за заслужените признанија. Агротим е специализирана платформа за информации од областа на земјоделството и руралниот развој и едукација на земјоделците. Ова се наметна како резултат на мојата долгогодишна работа како агроновинар, дел од законодавната власт, од извршната власт, а постојано на терен со земјоделците. Тоа е и основната задача на Агротим, мојот најнов професионален предизвик. Но сакам да кажам дека во годините што доаѓаат, покрај развој на Агротим, ќе работам и на поголема поддршка на руралната жена, или воопшто на женското предприемаштво. Сметам дека во нас жените има голем потенцијал, не само за земјоделско производство, туку и за бизнес и предприемачки дух. Не ги делам воопшто професиите на машки и женски, но сепак сметам, поточно знам, дека ние жените го врвиме по тешкиот пат во професионалниот живот. Токму затоа ќе инсистирам и ќе работам на поголема поддршка од страна на централната власт и на локалната за жените во руралните средини и воопшто жените во стопанството, што е крајно добро за целото општество. Ви благодарам на вниманието и посакувам една успешна манифестација.